Најстарото основно училиште во Скопје Кирил и Методи во центар ќе добие нова спортска сала. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски и лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски денеска го означија почетокот на изградбата на новата спортска сала, за која се издвоени вкупно 32 милиони денари. Со изградбата на оваа сала, вкупната бројка на изградени спортски сали на територијата на Република Македонија се искачи на 95, а до крајот на годината се очекува бројката да достигне до 100 спортски сали. Сериозно не осесуваше еден ваков објект. Го имавме ветено во нашата програма на изборите. Имавме намера да го започнеме и порано, но се појавиа некои проблеми кои што ги надминавме и еве сега веќе, како што гледате, градбата е започната и некаде до мај месец следната година треба да биде завршена. Се инвестираа 32 милиони денари и уште еднаш ќе кажам, ова е дел од нашите ветувања кои што ги дававме на граѓаните. Ова го имаме ветено во нашата програма и реализацијата веќе влегува во една посериозна фаза. Само да спомнам и тоа дека досега се завршени 94 спортски сали, заедно Министерството за образование и наука и Агенцијата за млади и спорт, значи владата. 94 спортски сали, две се речиси готови, што значи 96 спортски сали. И до крајот на годината очекуваме уште 3 до 4, така што ќе се заокружи бројката од 100 спортски сали завршени, изградени и пуштени во употреба до крајот на оваа година. Веќе наредната очекуваме да бидат повеќе од 110. Во насока на дополнителен стимул на спортот и спортските надежи во Македонија, Агенцијата за млади и спорт досега доделила 3800 спортски стипендии во рамки на проектот Спортска надеж, со која секоја година се стипендираат околу 500 млади таленти од сите спортови и спортски федерации во Македонија. Годинава ќе бидат доделени уште 500 стипендии, така што бројот ќе надмине 4300. За нив досега се инвестирани над 2,5 милиони евра. Агенцијата за млади и спорт секоја година во 10 месеци од годината им исплаќа 20% од просечната плата во Македонија како една подршка, како една помош за нивниот напредок, за нивното за нивните тренинзи, за се она што им е потребно и на тој начин и го остваривме нашето ветување, но и реално помагаме на младите талентирани, најталентирани спортисти, на нивните родители кои што имаат и одредени изголемени трошоци заради тоа што нивното дете се занимава со спорт, а има посебен талент во тој спорт. Груевски нагласи дека во спортот досега се инвестирани повеќе од 100 милиони евра во инфраструктура и подсети на новите 4 мерки во областа на спортот кои ги најави минатата недела, што сериозно ќе придонесат во директното финансирање на спортот, спортските клубови, спортските федерации и на самите спортисти.